почитуван председател на владата Ковачевски, почитуван директор на јавното предпријатие за државни патишта Рустеми, почитуван министер за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски, почитувани пратеници од регионот, почитувани градоначалници, почитувани представници на медиумите, граѓани. Имаме цврста стратешка определба за доизградба и модернизација на коридорот 8 како еден од двата најзначајни коридори кои минуваат низ нашата земја. Наша примарна цел е да создадеме модерна и безбедна патна инфраструктура, која ќе овозможи брза патна врска внатре во државата, но и кон соседните земји, и да создадеме подобри услови за економски раст, олеснувајќи го транспортот на стока и патници и отварајќи нови можности за македонските компании. Посебен фокус ставаме токму на коридорот 8 како проект од национален интерес, соочени со предизвикот да го забрзаме транспортот кон земјите од соседството. Денеска заедно со председателот на владата Ковачевски и останатите представници на институциите сме на увид на градежните активности на изградбата на новиот експресен пат Ранковце-Крива Паланка, поточно на првата делница кај местото Чатал. Експресниот пат го градиме во две подделници, од Чатал до Длабочица и од Длабочица до Крива Паланка. Вкупната должина на целиот експресен пат изнесува 25,5 км и за неговата комплетна изградба инвестираме над 62 милиони евра. Со изградбата на експресниот пат Ранковце-Крива Паланка, дополнително со реконструкцијата и проширувањето на дополнителната трета лента до граничниот премин Деве Баер со Бугарија, на источниот крак ќе имаме комплетен завршен патен коридор 8 кој ќе ја направи нашата земја клучна транзитна држава на Балканот и ќе придонесе за економски раст и развој на целиот регион. Сакам само да потенцирам еден факт, а тоа е безбедноста во сообраќајот. Денеска се наоѓаме на една клучка која што е позади нас, а за која што можете да се уверите во каква состојба е и каква е безбедноста на оваа клучка во овој момент. Но со ова кое што се прави позади нас, денеска нов објект, мостовска конструкција, ќе добиеме и побезбедно движење на сите граѓани кои што патуваат во трите правци во овој дел од државата. Задоволен сум од градежните работи на компанијата Штрабак, која работи на првата делница и очекувам да ги запази предвидените рокови за завршување на овој проект. Во североисточниот регион вложуваме значајни средства за подобрување на патната инфраструктура. И овде во овој регион нема патен правец кој што него реконструиравме и рехабилитиравме. Минатата година ја завршивме реконструкцијата на регионалниот пат кој што беше во две делници, Куманово-Страцин, во вкупна должина од 31 км, инвестиција вредна 11,9 милиони евра. Исто така активно работиме на реконструкција и проширување на трета лента на делницата Крива Паланка до Деве Баер, каде што инвестираме 12 милиони евра. Доволно е да се спомене и уште патниот правец од Куманово до Свети Николе, Искрин мост, но и останатите мостови обиколницата на Куманово кои што гравитираат во овој дел од државата. Навистина сум горд што можам да кажам дека нашите политики даваат конкретни и значајни резултати и носат бенефит за граѓаните и за целата економија. Коридорот 8 има посебна економска и општествена вредност и значење и токму поради тоа правиме се што поскоро да завршиме со неговата доизградба, како и во овој дел, така и во западниот дел од државата, каде започнуваме со реализација на најголемата инвестиција во патната инфраструктура во земјата. Би сакал да истакнам дека во овој дел од државата дополнително градиме и на железничката пруга од Куманово до Крива Паланка, инвестиција која што минатата година ја започнавме со вредност од околу 200 милиони евра. И ова е многу значајно заради тоа што инфраструктурата е тоа кое што ќе даде шанса за раст и развој, но и за поврзување на граѓаните и на државата. Градежната сезона е пред нас, ги засилуваме теренските посети и активности, бидејќи сите заслужуваме квалитетна и модерна патна инфраструктура. Државата, изведувачите, надзорните органи и компании заеднички ќе работат на подобрување на оваа слика и на развојот на целата држава. Ви благодарам.